Евана наградена за најдобар општествено одговорен проект. Евана Македонија доби прва награда за вложување во заедницата на доделувањето на Националната награда за најдобри општествено одговорни практики за 2011 година. Наградата ја доби за проектот Јованче и Марика, првата патувачка детска опера во Македонија. Националната награда за општествена одговорност ја доделува Министерството за економија. Евана Македонија исто така доби јубилејно признание за континуирано спроведување на општествено одговорни практики за време од 5 години постоење на Националната награда. Компанијата во соработка со Македонската опера и балет реализираше еден од најобемните проекти во областа на културата и образованието во Македонија. За прв пат беше развиена оперска претстава, наменета за деца на македонски јазик, чија што сценографија беше прилагодена за патување на претставата. Во периодот од декември 2010 година до март 2012 година, претставата имаа прилика да ја видат повеќе од 7000 деца во различни градови во Републиката. Освен во Скопје, децата можеа да ја погледнат операта во Куманово, Битола, Охрид, а во Струмица просторот дозволи изведување на помала детска претстава. Во оние градови каде што немаше соодветен простор за прикажување, децата со организиран превоз беа донесени во Скопје и ја проследија операта во салонот на МОП. Она што е посебно за проектот е тоа што Евана Македонија заедно со голем број на партнери од граѓанскиот сектор успеа да им ја доближат операта на децата од најзагрозените социјални категории, кои не се во можност да посетат било какви културни манифестации. Децата кои беа во изминатите 5 години вклучени во училишниот проект на Евана Македонија, деца со пречки во развојот, деца без родители, деца од региони каде што живеат социјално загрозените граѓани и деца на невработени, беа дел од прекрасната бајка Јованче и Марика. Операта сега е воведена и во редовниот репертоар на Македонската опера и балет, и со тоа во Македонија за прв пат редовно се прикажува опера за најмладите на македонски јазик.